За жал немаат еднакви права, недостига индивидуален пристап во целата приказна, затоа што лицата со нетипичен развој, лицата со попреченост, со ретки болести, тие се лица кои што се разликуваат еден од друг, едно од друго, исто како сите деца. Меѓутоа овде се работи за специфична една состојба која што мора да биде индивидуално разгледувана како засебен случај. Она што недостига е недостиг на право на лекување. Немаат права на образование, соодветно образование. Немаат права на движење, соодветно движење во просторот. Значи, нема адаптирани инфраструктурни решенија за да се движат во градот. Не е проблем кога ќе добиете, кога ќе се роди или ќе дознаете дека имате лице со нетипичен развој. Со тек на време семејството, родителите го прифаќаат тоа. Проблем е што системот не се адаптира според нивните потреби. За инклузивно образование потребна подготовка. Што тоа значи? Подготовка значи подигнување на свесноста на сите чинители во ова општество. Тоа мора да се направи со една убаво направена стратегија. Ние сме навикнати стратегиите да ги правиме паушално, површно. Тој проблем го имаме во сите сегменти во Македонија, значи не е тоа само за инклузија на лицата со попреченост. Тој инклузивен тим, например, што постои во училиштата, тој треба почесто да ги ревидира проблемите и потребите на овие деца со попреченост. Затоа што не секое дете може да го следи образовниот процес онака како што е поставен. Да, има ИОП, индивидуален образовен план, меѓутоа не секаде, за жал, многу често не се спроведува тој индивидуален образовен план. Инклузијата е поставена на стаклени нозе. Ние немаме инклузија, за жал. Инклузијата имаме само на хартија. Она што ни треба исто така се тие ресурсни училници, сензорни соби, затоа што дел од овие деца имаат проблем со одржување на внимание, на концентрација. Потоа ни требаат градини во училиштата. Значи, многу нешта кои што ние ги немаме за да се случи таа инклузија. На крајот и самите наставници кои што треба да влијаат и на останатите дечиња, за да нели бидат овие деца прифатени. Значи, една добра подготовка на децата со типичен развој. Како да изгледа? Па, ете, едноставно, кога ќе излезам од дома, да има луѓе кои што ќе се обратат, ќе ми понудат помош. Да речеме кога шетам со Маркијан, па потоа да имаме пристапни тротоари, да имаме пристапни улици, сигнализација на раскрсниците за лицата кои што се нели со оштетен вид, слепите лица. Потоа во сите јавни институции да имаме пристапно соодветни рампи, не само рампи ради реда ставени, дневни центри да има за да овие деца се дружат, затоа што тие мора да бидат организирани за да се дружат, затоа што ако децата со типичен развој се излегуваат надвор, се викаат другарчиња, голем дел од овие деца не можат да се дружат и на нив им треба помош во дружбата. Така да затоа се потребни дневни центри. Исто така би сакала да има превоз, па некој да го земе Маркијан од дома, да го однесе во училиште, па да го врати. Потребни се повеќе асистивни технологии, секому според потребите, инклузивни игралишта, потребна е национална стратегија за лицата со попреченост, која што нема да зависи од секој следен министер, нема да зависи од секој следен службеник во социјалните служби. Едноставно правилници кои што ќе се почитуваат ни за години кои што доаѓаат, ни се потребни очи кои што гледаат со срцето. Јас би сакала се тоа да се случи, меѓутоа мислам дека сме далеко од такво инклузивно општество.